Добра вечер во Дневникот на КТВ, 5 ноември 2025. Кавадарци е меѓу првите општини кои донесоа план за подобрување на амбиенталниот воздух. Справувањето со загадувањето е препознаено и вметнато во извештајот на Европската комисија за напредок на Македонија за 2025 година. Работата и заложбата на општина Кавадарци во справувањето со загадувањето се препознаени и вметнати во извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија за 2025 година. Кавадарци е меѓу првите општини кои донесоа план за подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух 2022-2026, кој во 2025 година е и ажуриран. Дополнително, општината има воспоставено и редовно ажуриран катастар на загадувачи на воздухот. Справувањето со загадувањето е долгорочен и сложен процес, но општина Кавадарци продолжува со континуирани мерки, активности и вложувања за подобар и почист воздух за сите граѓани. Проектот за намалување на загуба на вода е во завршна фаза, за истиот се обезбедени 2000 водомери од страна на Министерството за животна средина. Во завршна фаза е проектот за намалување на загуба на вода со 2000 водомери обезбедени од страна на Министерството за животна средина, а со општина Кавадарци како официјален нарачател. Монтажата на водомерите се спроведува согласно претходно изработена теренска анализа и стратегија, изготвена од јавното предпријатие Комуналец Кавадарци. Целта е прецизно и правилно поставување на уредите во реоните каде што е тоа најнеопходно. Со оваа активност, општина Кавадарци прави значаен чекор кон унапредување на водоводниот систем и поефикасно управување со водните ресурси во интерес на граѓаните и заштитата на животната средина. Изведувач на работите е компанијата Техноскоп од Скопје. На улиците Ристо Миов и Браќа Миладиновци се поставуваат нови сообраќајни знаци со цел подобрување на безбедноста и уреденоста во сообраќајот во општина Кавадарци, информираа од локалната самоуправа. Официјалните податоци од Министерството за внатрешни работи ги потврдија трагичните детали за сообраќајната несреќа што се случи вчера попладне на магистралниот пат Градско Прилеп кај селото Радобил. Во судар меѓу Volkswagen Passat со велешки регистарски таблички и Kia со радовишки, животот го загубија двајца мажи од кавадаречкото село Дреново. Според полицијата, во несреќата на самото место починале возачот на Passatот, 35 годишниот ГП од Дреново и неговиот сопатник БП, 56 години, исто така од истото село. Лекарска екипа пристигнала веднаш, но само ја констатирала нивната смрт. Телата на загинатите се предадени на обдукција по наредба на јавен обвинител. Полициски екипи и јавен обвинител извршиле увид на местото на несреќата за да се утврдат причините и околностите под кои дошло до сударот. Од МВР велат дека истрагата продолжува. Македонија доби најлош извештај од Европската Унија во последните 10 години. Реагираше на денешната пресконференција лидерот на опозиционата СДСМ доктор Венко Филипче. Од страна на Европската Унија, објавувањето на извештајот за напредокот со оцена дека Македонија не постигнала напредок на европскиот пат, испрати јасна порака каде се движи земјава во изминатите години и пол под власта на ВМРО-ДПМН. Овој извештај е практично најлошиот извештај кој што сме го добиле изминатите 10 години и сериозно го вклучува алармот за еднината и за перспективата на државата. Се случи тоа што предупредувавме. ВМРО-ДПМН успеа да за 1,5 година не стави во групата со Косово, со Босна и Херцеговина, со Молдавија,
со Украина. Тоа се земји кои што последни го почна патот на евроинтеграциите. Чекоревме паралелно со Албанија. Еве, гледаме сега Албанија како со крупни чекори оди напред, какви се предвидувањата. За жал, ние, освен што стагнираме, во неколку области имаме и назадување. За жал, овој извештај потврди дека државата е во целосен застој, реформите се блокирани, институциите се парализирани, а европскиот пат е сведен на празна реторика без никаква реална содржина. И ако добро се погледне извештајот, пораката од него е јасна. Не постои напредок во ниту една област. Дури таму кај што има технички активности, нема никакви резултати. Не само што тапкаме во место, туку се враќаме назад. И ова не е проблем на Европската унија. Ова не значи дека некој нас не спречува нешто да работиме. Ова е знак за тоа дека владата нема волја, нема желба, нема капацитет да сработи работата која што треба да сработи и да го испорача тоа што е во интерес и на граѓаните и на државата. Овие реформи се од суштинско значење за средување на државата и системот. Во бројки ситуацијата изгледа вака. Само 4 области се оценети како добар напредок, а и тие се минорни и не се однесуваат на вистински внатрешни реформи. Во 8 области нема никакво поместување, вклучувајќи и најкритичните – правосудството и фундаменталните права. Она што е најлошо од овој извештај, во поглавието 24 правда, слобода и безбедност, владата добива единица, што значи драстичен пат во споредба со лани. Во економијата ситуацијата е идентична, стагнација или пат, алармантни податоци и за земјоделството. Што се отнесува до реформската агенда, состојбата е очигледна и е видлива и за нашите европски партнери. Таа не се спроведува, обврските се неисполнети, а државата губи и драгоцено време, но и пари од Европската унија. СДС е трета партија во Македонија, пета во Скопје. Партијата пропаѓа благодарение на Филипче и Заев, порача на денешната пресконференција од владеачката ВМРО ДПМН. СДС доживеа историски пораз. Некогаш големата СДС и наш главен опонент, денес е трета партија во државата и пета во главниот град. Венко Филипче под диктат на Зоран Заев ја доведе партијата до целосен пад, без визија, без стратегија и без доверба кај граѓаните. Резултатите се јасен показател дека народот ја казни нивната ноншалантност и јаздисаност. Со освоени само 6 општини, 126.000 гласови и околу 230 советници, СДС го изгуби она што некогаш беше неизина најголема предност, а тоа е поддршката во средините каде некогаш доминираше. Во СДС нема реформи, туку само обиди за спас на поединци и криење на вистинскиот виновник за поразот, Венко Филипче. Оставките без суштина не се решение, само одложување на неизбежното, а тоа е потребата од целосна промена во врвот на партијата на чело со Филипче. Очигледно е дека СДС и натаму функционира под диктат на Зоран Заев. Филипче ниту се дистанцираше од него и неговите политики, ниту покажа капацитет да ја врати партијата на вистински пат. Ако за Филипче ова е одличен резултат, тогаш ние му честитаме. Но вистината е дека под вакво раководство СДС ќе продолжи да тоне. На Македонија е потребна вистинска опозиција, а тоа нема да се случи без оставка на Филипче и реформи во СДС. Продолжуваме со спортот. Фудбалерите на Тиквеш славеа на гостувањето кај Работнички со 0-2. Вистинска голеада во вонредното 11-то коло од втората лига. На 8 надпревари беа постигнати 38 гола. Се одиграа половина од надпреварите од вонредното 12-то коло во првата македонска фудбалска лига. Завчера Арсими на домашен терен го совлада Башкими со 4-2, а вчера беа забележани 2 гостински победи. За само 2 недели втора победа на Струга Тримлум против Македонија во Ѓорче Петров. Во осмина финалето од купот беше 0-5, а вчера Стружани славеа со 0-2.
Работнички како домакин на стадионот на Фудбалската федерација не успеа ниту во седмиот меч во низа да победи. Тиквеш славеше со 0:2 и тоа со головите на Миловановиќ во 68-та и прекрасниот гол на Стојковски во 81-та минута за 0:2. Најинтересната ситуација се случи во 90-та минута. По долгата проверка на ВАР системот беше покажан пенал за Работнички, ама Асани го промаши целиот гол, односно шутираше над стативата на гостите. Со оваа победа Тикве сега има 12 боди и е на 9-то место, додека Работнички со 7 бодови е предпоследен. Вчера се одигра и во редното 11-то коло од втората македонска фудбалска лига, а на 8 надпревари беа постигнати дури 38 гола, што е во просек речиси 5 гола по надпревар, со што ова коло стана едно од најефикасните во последниве години. Најмногу голови беа постигнати на надпреварот помеѓу Беласица и Вардар Неготино, во кој гостите доживеа дебакл и беа поразени со 8:1. Убедли пораз претрпе и победа на гости кај Осогово, каде домаќините забележаа триумф од 6:0. Екипите од врвот на табелата не дозволија изненадувања. Брегалница во надпревар со 6 гола беше подобра на гости кај Слога Виница и славеше со 2:4. Голеада имаше и во Охрид, кој го доби Тетекс во драматичен надпревар со 4:3. Шкендија Рачиново на теренот во Сингелич, каде што ги игра домашните надпревари, беше сигурна против Кожув, запишувајќи победа од 2:0. На останатите средби, Саса од гостувањето кај Големо Конјари се враќа со победа од 1:3, Скопје ја совлада Преспа со 2:0, додека екипите на Детонит Плачковица и Новаци го одигра единственото реми во ова коло играјќи 1:1. Под влијание на серија влажни воздушни бранови, од утре во вечерните часови до понеделник следува период на променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд. Наместа врнежите ќе бидат поројни и пообилни и во текот на 24 часа се очекува да наврне поголема количина на дожд над 30 литри на метар квадратен. Тоа беа содржините во дневникот. Благодарам што бевте со нас. Имајте убава вечер.